дојдовте. Да си кажеме за актуелната состојба во Соединетите Американски држави која падна во сенка поради израелско-иранската војна. Но во секој случај деновиве беа многу возбудливи и интересни во повеќе градови во Соединетите Американски држави каде се одржуваа протести против имиграцијските политики на администрацијата на претседателот Доналд Трамп. Најжестоко и би рекол најтензично беше во Лос Анџелес. Ние оттаму денеска го вклучуваме Роберт Дика, македонец, нашинец, кој долги години живее и работи во градот на ангелите, кои овие денови буквално ги разбранува духовите и не може да се нарече дека е град на ангели. Не знам дали е така, ќе ни каже повеќе нашиот Роберт Дика, кој е главен финансиски директор во Primex Group во прехранбената индустрија, бизнис лидер веќе 20 години, претходно со холивудско искуство, како еден од водечките луѓе во Warner Bros студиото. Дика, ве поздравувам од студиото на Телма во Скопје, се надам ме слушате. Да, ве слушам добро. Баш ми е мило, благодарам за поканата. Да, и нам овде ни е интересно од прва рака да слушнеме што всушност се случува во Лос Анџелес и викендот што е зад нас имаше тензични, би рекол, протести. Читаме овде за повеќемина уапсени и казнети учесници на протестите, така наречени без кралеви, против авторитарниот стил на владење на Трамп и за заштита на демократијата во САД. Каква е моментално атмосферата во Лос Анџелес? Видите, Лос Анџелес е огромен град. Географски по површина, по моја проценка, е околу 200 км на 200 км, нешто приближно како цела Република Македонија. Ама во центарот на градот, во што го викаат тука даунтаун, беше доста заострена ситуацијата, поготово прошлиот викенд, кога да речеме овие непланирани протести почнаа и на тие непланирани протести се приклучија и некои млади, да речам, дали да ги кажеме анархисти, дали да ги кажеме демонстранти, ама што има, да речам, различна намера него поголемиот број на протестантите, што сака да протестираат на политиката на администрацијата од Вашингтон со нивната остра програма против, да ги наречеме, нелегалните имигранти. Така да најголем дел од нередите што се случија, по моје мислење, беше за резултат од тие релативно мал процент на млади што се приклучија на протестите не за политички причини, не за да ги бранат од нелегалните имигранти, него да чисто да створат хаос и анархија. Добро, рековте, Лос Анџелес е голем град, по територија речиси колку цела Македонија, по население 10 пати толку, значи околу 20 милиони е со предградијата. Колку е нарушен нормалниот тек на животот таму? Колку тоа ве засега вас, еве, како припадник на македонската заедница таму, која не е бројна, не е веројатно во онолкав број колку што е тоа на истокот на Соединетите Американски држави, во некои други градови каде што броиме поголема македонска заедница? Да, тука релативно малку сме на број. Имаме една мала црква со негде околу 100-150 македонски фамилии што се членови, се вика Свети Богородица во предградието Витиер. Да ви кажам, мене лично денеска беше ден на татковците тука во Америка и јас со семејството отидовме во Беверли Хилс на изложба на автомобили на Родео Драйв и покрај тоа што географски не е многу далеку, да речам, од центарот на градот, може негде десетина километри, беше најнормален ден, да ви кажам. Тие немири што ги гледавме на видео, поготово од прошлиот викенд, тоа, да ви кажам право, се случуваше во може едно дали на 2-3 блока околу државната зграда во центар на градот. Иначе надвор од тоа
све беше најнормално. Јас се сеќавам дента потоа возев према работа, а мене вожњата буквално низ центар ме зима. Значи, утредента ја со кола поминав низ центар и да ви кажам, немаше скоро никакви последици од тоа што гледавме на камера. Така да, стварно на телевизија што гледаме, страшно е, језиво е, ама од физичка и од безбедносна гледна точка, барем на нас до сега нема некој одраз. Иако е така, можеби во Пасадена, Санта Моника, Санта Барбара и другите, Беверли Хилс што го споменавте, ние слушаме дека токму во даунтаун, во центарот, или како се викаат оние населби кои и генерално треба да се избегнуваат, барем така е во туристичките водичи и оние мапи за безбедност при патување, Skid Row или како се вика еден дел од градот блиску до Холивуд, а и Холивуд даунтаун и некои други делови од градот кои генерално треба да се избегнуваат. Како е таму за време на овие протести? Па таму нема ништо нарочито. Ти протестантите обично за време на овие немири идат кај што е националната гарда. А националната гарда и маринците се фокусирани во двете, што ги викаат, државни згради. Значи, тоа се два административни центари. Еден е во строгиот центар на Лос Анџелес, а другиот во западниот дел на Лос Анџелес, што се вика Вествуд. И углавном тие 3 или 4.000 војници што се базирани во Лос Анџелес се во тие две згради ситуацирани. Така да надвор од тие, да речам, може на 500-600 метра радиус од тие две згради, скоро нема никаков одраз, барем ние граѓаните од Лос Анџелес што имаме осетено. Све е, значи, сконцентрирано во строг радиус на тие две згради. Значи, една е во Вествуд, на Вилшир, а другата зграда е на Аламеда, во центар на Лос Анџелес. Добро, и тие државни згради се углавном државната администрација што е одговорна за Лос Анџелес, а таму им се нивните канцеларии. Пораките на претседателот Трамп беа дека Лос Анџелес повторно ќе биде мирен, чист и убав град за живење, веројатно мислејќи тука на овие делови од градот кои веќе ги спомнавме, можеби Јужен Лос Анџелес, Skid Row, Холивуд и некои други делови, West Lake, читаме овде. Меѓутоа, колку тие имиграцијски политики на администрацијата на Трамп го погодуваат градот, покажува и фактот што повторно се актуализира и прашањето дури за референдум за независност на Калифорнија, со оглед на тоа што генерално според демографската структура во Калифорнија доминира латино население во поголем процент од 35% како доминантно. Па видите, политичарите си водат политика, а народот си го живее животот. Политичарите доаѓаат на власт со креирање на тензии, со креирање да речам, на вештачки некои ситуации за својата програма или својата платформа да ја промовираат. Иначе народот, да ви кажам, господине, народот, без разлика која религија, која етничка позадина, народот си гледа фамилијата, си гледа работа, си гледа соживот. И еве денеска, например, сигурно читавте дека милиони американци низ цела Америка искочија на улица да одбележат незадоволство со полисите на администрацијата. Сега може да кажете, па овие исти луѓе ја избраа сегашната администрација, па зашто мислењето се промени? Баш читав пред неколку недели дека знак на динамична демократија е кај што гласачите имаат право за кратко време да си го променат мислењето за што се случува во нивната држава и што се случува со нивната администрација. И ја мислам Америка е јака и економски и политички, без разлика на политичарите тоа што мислат,
пак гласачите и населението има контрола врз тоа што се случува. Например, лобито на земјоделието, лобито на хотелите, лобито на рестораните, кои претежно гласаат за Републиканската партија во Америка, многу јасно и гласно кажа дека програмата на апсење на нелегални мигранти не само што го нарушува нивниот бизнис, него ја нарушува американската економија и поготово за земјоделие ја нарушува американската безбедност. Оти држава ако нема земјоделци, ако нема кој да работи земјата, не може да се прехрани. Така да администрацијата во Вашингтон, покрај тоа што кобајаги беа избрани на платформа за иселување на сите 10-15 милиона нелегални имигранти во Америка, одма ја промени политиката и рекоа дека нелегалните имигранти што работат во земјоделие, што работат во хотелската индустрија и што работат во ресторанската индустрија ќе добијат имунитет од овие потери. Иначе за одделување на Калифорнија, мислам тоа вака за вести сигурно звучи многу интересно и стварно е шокантно, ама ја имам тука контакт со луѓе да речем од сите гледни точки и тоа може некој мал процент од политичари го зборат, ама вака по мое тоа е и уставно и практично неизводливо. Добро, вие како жител на Соединените Американски држави, веројатно и човек со право на глас таму, освен тоа преку 20 години живеете и работите во Калифорнија, во Лос Анџелес, во една од најбогатите, најпросперитетни држави од Соединените Американски држави, не само во рамки на Соединените Американски држави, туку и генерално последниве години Калифорнија се наметнува како четврта економска сила во светот, глобално, и поради тоа веројатно се и овие прашања за независност, односно за одвојување на Калифорнија од Соединените Американски држави, нешто што според вас е неизводливо во практична смисла. Меѓутоа, велите демократијата е всушност право и да се протестира. Истите луѓе кои пред една година го избрале претседателот сега да протестираат против него. Овие протести No Kings или без кралеви, како што се наречени, на кои слушаме веќе познати мотоа од типот нема правда, нема мир, се всушност објаснети и како протести во заштита на демократијата, односно против авторитарниот стил на претседателот Трамп. Колку вие како човек со политички права во Соединените Американски држави сметате дека демократијата е на удар во една од најмоќните и најголеми земји во светот? Па видите, демократијата во Америка, од кога е започната, да речеме, американскиот експеримент, политиката и демократијата во Америка е секогаш под удар. И затоа Америка е динамична и политички и економски, од и американскиот народ е мотивиран за да ја промовира својата идеја за среќа и за успех и за, да речеме, динамична политика. Америка почна како колонија на Велика Британија и американците не ќе веќе да плаќаат данок за чај и направија револуција. После тоа, една од најлошите и најострите граѓански војни во историја на човечанството во Америка се почна, све околу правата за робје. И северните држави беа против тоа, јужните држави, што економски зависеа од човечкото робје, се спротиставија на тоа и се обидува да се одвојат и дојде до една од најкрвавите граѓански војни во историја. Во 60-тите дојде целата ситуација за граѓански права. После во 2000-тите дојде борба околу право на хомосексуалците на брак.
Така да секогаш во Америка има динамична политика. Во наскоро време беше борбата меѓу пропалестинските да речам, луѓе во Америка и про-Израел лобито. Така да Америка продолжува да биде експеримент на идеи, на демократски и економски идеи. И денеска сме многу поврзани технички и све е снимено, имаме многу повеќе да гледаме на телевизија, ама по моја гледна точка, тоа денеска во Америка што се случува е константно исто со американскиот експеримент што постои од кога оваа држава е воспоставена. Господине Дика, одлично зборувате македонски јазик, иако 25 години, значи еве четврт век, може би повеќе од половина од вашиот вкупен живот живеете надвор од Македонија, се декларирате како осведочен македонец, син на југословенски дипломати во тоа време, вашите родители. Инаку многу интересна биографија, роден во Стокхолм, меѓутоа еве како македонец живеете и работите таму. Вашето професионално искуство и CV е прилично богато. Можев да забележам дека сте биле одговорен за финансии во компаниите на Роберт Мурдок, потоа со холивудско сценарио имате исто така искуство со Warner Bros студиото, а долги години работите во прехранбената индустрија. Како е сега во вашата компанија каде што сте главен финансиски директор, дали и таа е засегната од оваа имигрантска политика на администрацијата на Трамп, со оглед на тоа што читав дека 4000 работни места се доведени под удар во модната индустрија, да речеме, само во потесниот центар на Лос Анџелес, исто така градежната индустрија. Многу фирми и компании се жалат дека ако администрацијата на Трамп ја спроведе онака како што е донесен законот, сите кои се со нерегулиран престој да ги депортираат, да ги иселат, економијата ќе биде на колена. За нас лично, конкретно, нема никаков до сега одраз, пошто нашата индустрија за растење, преработка и извоз на фстаци, на бадеми и на лешници е високо автоматизирана. Например, сакам секогаш им спомнувам на нашите клиенти низ цел свет, помеѓу кои имаме исто и во Македонија, дека човечка рака нема допир до фстакот од фармата додека дојде до масата на потрошувачот. Значи, нашата индустрија е многу високо автоматизирана и затоа, да речам, овие економски и заработници што другите индустрии што се повеќе, да речам, кај што работната рака, кај што човечката рака е многу попристапна, за среќа нас нема одраз сега за сега. За тарифите од почеток се плашевме дека може ќе има одраз за нашите меѓународни пазари, ама Калифорнија е негде 80% од глобалната трговија за фстаци и бадеми, така да ако за жал потрошувачите во Европа, во Азија, во Блиски Исток, ако сакаат да јадат фстаци и бадеми, немаат баш многу избор од каде да ги набават. Така да тарифите за сега уште не ни се одразиле. За фстаци најблизо конкурентни е Иран. Иран има исто огромна индустрија за фстаци, они се може негде 10 до 15% од глобалниот сектор за фстаци, ама сите знаеме што се случува во Иран овај деновиве, така да Калифорнија продолжува да биде најголем и најстабилен партнер за тие производи. Так, сега конкуренцијата ќе има други проблеми од Иран. Точно, да. Да, и на крајот ве прашав во контекст на тоа, роден во Стокхолм, сте се образувале, универзитет сте завршиле во Торонто, сте живееле во Вашингтон, некој дел од вашиот живот и во Скопје, меѓутоа поголем дел од животот сте во градот на Ангелите, веројатно таму сте дома, таму ви е дом.
Како се чувствувате кога ќе дојдете во Македонија? Забележувате ли разлика на подобро? Каков е вашиот впечаток? Како не? Како не? Јас скоро секое лето доаѓам, ја имам и син 10 годишен, Михајло Дика. Пред неколку години почнав со него да доаѓам во Македонија. Исто така викендите преку Zoom има настава на македонски јазик за да може и он се надевам еден ден да може да комуницира најнормално со неговите македонски сограѓани. Македонија, поготово Скопје, што е да речам мој град, е стварно непрепознат. Ја живеев во Бардовци, во Мичурин, дедо ми имаше во населба Илинден, овоштарник со крушки и јаболки, и сега све тоа е променето. Се сеќам кога хотел Белви беше далечно пред градие, сега е населба Илинден е станата како свој центар со станбени згради, со динамична економија, а за строгиот центар толку кули, толку прекрасни станбени згради, неверојатни ресторани на кеј. Значи се гледа по автомобилите, по начинот на облека, дека Скопје е стварно многу променет, дека има многу напредок, дека економски осеќам дека луѓето се многу постабилни, имам доста роднини во Македонија, и пошто јас гледам од надвор внатре и само еднаш годишно доаѓам, ги гледам тие огромни промени по супермаркети, по продавници. Народот стварно, ја мислам, живее многу подобро него, да речеме, скоро и пред 10-15 години. А да не збориме за време на социјализам или за време на тие големи политички после граѓанската војна и распадот на Југославија. Така да Скопје, жена ми, она е од Индијанаполис, од Индијана, ама по потекло е корејанка, па кога видовме дека има корејска продавница за корејски прехранбени производи во Скопје, и тоа буквално до парламентот, стварно за мене не требаше ништо повеќе, дека Скопје е стварно скопски град и дека има многу сјајна иднина и глобална перспектива. Добро, многу интересна приказна. Еве, споменавте сопруга со корејско потекло, синот учи и македонски, еден ден сакате да комуницира со луѓето овде. Таму бизнис заедницата ве доживува како финансиски лидер, бизнис лидер. Јас спомнав дел од вашата професионална биографија, сте работеле во фирмите на Роберт Мурдок, а претходно и во Warner Bros студиото. Би сакал сега, само немаме многу време, накусо да чујам нешто што било вака највпечатливо, најимпозантно, а еве, ја користам оваа пригода и јавно да ве поканам за време на следниот ваш престој во Македонија, да дојдете и лично, физички во студиото на Телма, да си кажеме и повеќе за вашиот професионален бекграунд таму. Сега, што би издвоиле како највпечатливо, најинтересно, што значи да се работи во Холивуд и да се биде дел од Warner Bros, едно од најголемите студија во светот? Па за Warner Bros имаше, ја бев баш во строгото студио, ми беше канцеларијата, и еден ден со колегите идевме во менза да јадеме за ручек, и едно од колешките ми рече: Роберт, Стивен Спилберг е одма до тебе. Ја вака гледам околу мене, па јас сум околу 1,82 метар, 83, балканец, така, релативно висок. И гледам околу мене, и викам: каде е Стивен Спилберг? И колешката: одма до тебе. Ја вака гледам, абе не го гледам, абе одма до тебе. И одма вака доле гледам и буквално човекот може метар и жилето по висина. Така да, кога ги гледаме на камера, све изгледа, американците што викаат larger than life, поголемо него што мислиме, ама кога ќе ги видите во живо, сите сме исти, фактички. Така да некои од холивудските титани се релативно кусички. Така да таа приказка од Warner Bros можам да ви ја споделам. Сите сме исти, сите сме луѓе. Да.
Точно. Господине Дика, ви благодарам многу за овој разговор, за да си кажеме на Телма. Пред се посакувам смирување на тензиите таму, да живеете спокојно, да бидете безбедни и се разбира, еве, да останете активни во македонската заедница таму и достојно да ја презентирате Македонија како нашинец кој е успешен во светот на бизнисот во глобално и во Соединените Американски држави. Благодарам. Поздрав од Скопје, се гледаме во студиото. Почитуваниот толку Роберт Дика, нашинец кој работи и живее во Лос Анџелес. За состојбите таму останете на фреквенцијата на Телма.